Искрен до коска, начитан, а би рекол заебан, најтежок и најлесен. Пишуваше за да се ослободи од црното мастило на душата, баш како октопод кога е во опасност. Ова е сликата што ја имам за себе. Брод кој отпловува, теснец низ кој ветрот пее. Ова е таа слика. Капка врз врвот прст, капка полна сол. Се гледам во неколку збора, во неколку слогови се гледам. Погребан сум овде, ведар и спокоен. Брод тргнат кон немерливото. Будалеста мисла која во ѕвездите небесни ги лови на душата содружниците. Капка сол сум. Суштината на моето постоење е чиста и безусловна љубов. Капка сум поголема од својата смисла, тивка трага и кауција за еден поет. Тешко ми е да зборувам за еден толку близок човек кој, еве, скоро, туку што не напушти. Игор ми беше другар и соборец. Беше 10 години помлад од мене, но 100 пати позрел. Зрачеше со енергија, со одлучност. Еден од оние типчиња, оние до балчак, но пасаран мажишта. Беше исклучителен автор, поет на интимата. И речиси сите негови песни се во прво лице еднина. Но кога ќе помислам и кога ќе ги споредам со овие новиве од најновата македонска поезија, мислам дека се светлосни години далеку од тие песни проследени со плачки и некои божемни лелеци. Велат дека поетите кои одат во крајност не знаат за средина. Игор беше таков. Блесок или глув мрак, пороен дожд светлина или мртва темнина. Најискрена љубов или отворено несакање. Немаше лаги кај него, измами. Беше соголен до подкожа. Отворен до бездната на душата. Во потрага по вистината. Тоа патување проследено со триење и согорување, како кога Аполо капсула на враќање дома минува низ атмосферата вистина. Ми доаѓаат мртви, ме гушкаат, ме љубат, мртви мили, ме сакаат, ми шепотат, ми ветуваат. Нема сега да земеме, нема сега и нема млади, ветуваат. Ме лажат, знам. Добри лажговци се мртвите. Ме лизгаат низ сите свои трикови, ме фаќаат со студ, со залажувања ме прегрнуваат, со милост несекојдневна вонземска ме допираат. Молкум ги гушкам. Нема веќе што да ги замолам, освен да не земаат, да не чепкаат во моето, не сега. Да си го почитуваат мртвиот збор, да си мислат на ебани нежни облаци, наместо на мене си и моите. Им ветувам. Сите мои сништа ќе им ги отворам. Нека ми дојдат на распит и кусур, во најкревкото, им ветувам. Овде сум за сите да ги искупам. да ги искупам сите што ги љубам. На дланка ми се бројат, но ете ме да се понудам за се. За одмена, за замена во сништата. Нека сум јас, оној светол орб, кој левитира меѓу светови, светла сфера која смислата своја ја наоѓа во поврзување светови и сништа и копнежи и болки. Нека е се поврзано, нека татни. Нека сум светла сфера која лебди, питома несоница која низ себе гледа и светови и мигови. И знае каде е коренот, но не знае каде е излезот. Ноќе, љубов моја, ноќе со полна месечина, ти вдишувам живот во ноздрите, ти ги бакнувам клепките. Разбуди се, сончевна, животот те вика. Јас ти шепотам, никој да не чуе. Те будам. Те чекам овде, на нашата страна од сонот. Поетот и писател Игор Исаковски беше десетина месеци помал од мене. Тоа веројатно беше причина некако природно патиштата да ни се спојуваат во текот на животот. Некогаш бевме заедно на исти локации, точки, во ист занес, а некогаш бевме разделени. Тој на едната страна од светот, а јас тука некаде во Скопје. Имаше дури моменти кога ни се спојуваа патиштата во познатите, сега веќе култни скопски кафулиња. Мислам дека се запознавме со него во Нипон. Тоа е едно кафуле кое што работеше на почетокот на 90-тите години во Мавровка. Дружбата беше интензивна, но кратка, затоа што после 2 или 3 години постоење тоа кафуле затвори со работа. Таму имавме можност заедно со Жани Митревски да ги читаме првите писма на Игор Исаковски, кои што подоцна беа практично првиот роман на Игор. Понатаму патиштата не водеа и низ другите места како Ван Гог, Зизи Топ, Манда, Маракана. Во еден период во Скопје имаше многу блуз и џез клубови кои што беа омиленото место на Игор Исаковски. Секако, покрај музиката, во тие места не спојуваше и поезијата која што тој со задоволство знаеше повремено да излезе на микрофон и да прочита дел од своите стихови. Игор има една песна од 2013-тата година, за која мислам дека е парадигматска за се она што тој го претставува како автор и како човек. Песната се вика „Повторно си сам на барикадите, Јан Палах“. Таа позната слика од крајот на Прашката пролет, слика на екстремниот протест на поединецот против агресијата, во себе го носи она што јас го препознавам како Игор. Прво, тука е неговиот идеализам. Овој идеализам го сочинува вербата дека треба и може да се живее единствено според своите принципи. За Игор, примарниот од тие принципи беше искреноста. Тој пишуваше и живееше искрено, онака како што чувствуваше, никогаш не обидувајќи се да биде некој друг и никогаш не трудејќи се со своето пишување или со своите постапки да задоволи некого, ниту читателот, ниту пријателот. Мило сонце, ќе ме затечеш пак тука меѓу пијаници, клошари и пропаднати коцкари, пак ќе ме огрееш божествено рамнодушно, полно себе, полно светлина која убива во поим. Мило сонце, ќе ме затечеш меѓу тетки и малолетнички, никаде ја нема жена ми. Можеби зашто спие со нашите деца. Пак ќе ме огрееш, болно до непрепознавање, како лик разурнат по парчиња огледало. Искрен беше и во својот отпор и презир кон хипокризијата и демагогијата. Во тој отпор тој не штедеше никого, а најмалку од сѐ се штедеше себеси. Зашто не поднесуваше, како што вели во песната, естрада, индуцирана идиотштина, евтини замени. Беше секогаш подготвен да ја разбуричка зачмаеноста, да повика, дури и да навреди, или како што вели, да се измоча врз лицемерноста. Во таа борба полна со пркос, Игор најчесто беше осамен. Од оваа своја исконска осама тој неуморно ги црпеше своите стихови, но таа беше и неговиот темен ореол, на некој начин судбински отпечат врз неговиот живот. Палаховото во Игор беше и неговото незапирливо согорување во битките со себе, со другите и со сите можни системи во кои одбиваше да биде вглавен. Покрај неговото обемно поетско и писателско творештво, факт е дека позади Игор Исаковски остана културната установа Блесок, во која што го посвети практично поголемиот дел од својот живот. Покрај тоа што беше неверојатно талентиран писател, тој имаше неверојатна дарба да одбере автори и книги кои што ќе бидат промовирани прво на електронското издание на списанието Блесок, а нешто подоцна и во печатена форма преку културната установа, односно издавачката куќа Блесок. Беше неверојатно да се гледа како тој работи со установата, бидејќи не е можно во еден збор да се опише што точно тој работеше таму, бидејќи беше оснивач, беше директор, ја правеше селекцијата на програмата што ќе ја издава, ги преведуваше делата, ги дизајнираше делата, ги редактираше делата и на крајот, што веројатно како круна на неговата работа, беа промоциите на издадените дела. Секако, убави моменти доживувавме кога ќе дојдеа автори на издадените книги од надвор на промоција во Скопје. Тоа беше како празник на книгата и на културната установа Блесок и на пријателите на Блесок. Блесок избра никогаш да не работи такви работи. Значи, сите книги што сме ги објавиле се со вистинска висока книжевна вредност и да се надоврзам на тоа дека поезијата била мртва, за малку ќе опсуев, поезијата не е мртва. Прво, поезијата е суштината на јазикот. Без поезија, дали оригинална, дали во превод, во добар превод, фала Богу, вие не можете да мислите на тоа дека јазикот како фундус ќе се збогатува. Тоа е суштинска работа. Затоа е Блесок поголемиот дел, процентуално поголемиот дел од својата продукција го посветува баш на поезија. Иако знам јас дека е некомерцијално. Иако јас знам дека на стотина, максимум 200 луѓе ќе ги прочитаат тие книги. Но за тие 100, 200 луѓе навистина вреди. Заради тоа што тие 100, 200 луѓе утре на нив ќе се додат уште 10 и 20. Ние овдека работиме со мали цифри, но тие цифри се навистина суштински. Затоа што ако денес имаме 150 читатели на таа добра поезија, утре ако имаме 165, тоа е супер. Ние за 10 години ќе имаме 500, вистина. И натаму одиме. Пастернак во својата книга Заштитна повелба напишал дека Мајаковски со неговата жолта блуза се борел со црниот сомот на талентот во самиот себе. А Игор, кај Игор беше обратно. Тој, напротив, како да сакаше да го истакне, облекувајќи го во црно и телото и песните. Ќе ја допишам книгата за смртта од ќеф, од што немам друго, зашто таа книга си бара простор, зашто е моја и ја сакам. Ќе ја допишам пред да почнат срањата, за да биде чиста книга, книга за смртта, посветена на сите кои го сакаат животот. Таква една книга. И ќе се вика „Смртта има коса од морска трева“. Бранко Миљковиќ на својата сакана и напишал: „Поетите немаат пријатели. Или се сакани, или се мртви.“ Но Игор никогаш не беше клише. Имаше многу одбрани пријатели, беше сакан и сакаше, а неговата физичка смрт е само неговиот последен чекор кон бесконечноста.